Традиционално по 21-ви пат во Штип се одржаа Митровденските средби, на кои беа промовирани нови осум доктори на науки. Денешниве доктори на наука не се поразлични од нивните претходници. Се предизвикале самите себе си, дефинирале проблем, го предизвикале истиот и потрошиле безбројни часови во своето истражување. Нивните истражувања, нивните маки, нивните предизвици ги знаат нивните ментори, нивните семејства, нивните колеги истражувачи од регионот, Европа и светот. Новите доктори на науки задоволни од нивната работа и со уште поголема желба и мотив да напредуваат и да ги прошируваат своите знаења. Докторската дисертација за мене најпрвин претставува една почетна точка во целокупното мое образование, иако она што досега успеав да го истражам, сметам дека треба да подлежи на уште поголеми истражувања и би требало да бидат вклучени уште голем број на луѓе во рамки на овие истражувања. Резултатите добиени од оваа студија всушност ни покажуваат една насока како врз основа на имунохистохемијата извршена само на патолошки наод, значи она кое што се работи во наши услови, да може да се одреди точниот третман кај самите пациентки. Оваа тема наоѓа голема примена, посебно во радиофармацијата, затоа што во текот на мојата докторска дизертација јас направив формулација на радиообележан имунокоњугат на моноклонално антитело трастузумаб, кој што се користи во терапија на позитивен рак на дојка. Презентираните докторски студии треба да најдат голема примена во секојдневието и да помогнат во решавање на секојдневните проблеми со кои се среќаваат областите.